Pivara Skoplje е Пивара Скопје е дел од двете корпорации Кока-Кола и Хајнекен. Големината има специфична симбиоза. Затоа денеска Пивара Скопје има голем успех, не само во Македонија, и надвор од неја. Синџиро, создавање на вредности Пивара Скопје ги офаќа локалните производители на импоти, односно производителите на различни суровини, репроматериали и услуги од една страна, и тоа се сите оние кои што се наоѓаат од оваа страна, како македонски производители, добавувачи, даватели на услуги, сите тие доаѓаат во процесот на пивара и од другата страна, дистрибутивната мрежа, продажните места преку кои незините производители доаѓаат до крајните купувачи од друга страна.